Апел до православната јавност. Почитувани православни верници, се наближува празникот на Света Тројца и Духовден, Господов празник и роденден на Православната Христова црква, ден во кој Господ Бог го испратил Светиот Дух врз светите апостоли и ги обдарил со извооредна духовна сила, за да можат да го проповедаат Словото Божјо, благата вест и за спасението на светот. Од светите апостоли и ние примивме благодат и дар да бидеме ваши душегрижници, односно да се грижиме за спасение на вашите души. Во таа смисла ви даваме до знаење дека храмот Света Тројца во населба Баби, кој сѐ уште не е осветен, е узурпиран од Далибор, кој е обземан од ѓаволски дејствија и се занимава со разни бајачки работи, со што го труе недоволно упатениот народ во нашата света православна вера и ги злоупотребува неволјите на народот за негов личен профит и истиот, од наша страна, е екскомунициран, односно оддалечен од православната црква. Ве советуваме, драги наши духовни чеда, и ви упатуваме горешти апел, заради ваше спасение и за спасение на вашите сегашни и идни чеда, да престанете со вашите посети на овој храм, сѐ додека не се реши проблемот со бајачот Далибор, како не би го навлекле Божјиот гнев врз себе и своите чеда, а вашата посета можете да ја направите во други легални, официјални и облагодетни цркви во Штип. Нека ни е честит празникот. Со Божји благослов, митрополит Брегалнички Иларион.